Денеска Советот на општина Струмица ја одржа својата 32-ра седница. На дневен ред беа 25 точки, сите беа усвоени. Една беше повлечена за да се даде шанса на сопственикот на недвижноста, односно на локалот, да може да си ја регулира својата врска, бидејќи изградена на земјиште каде што е предвидено деловни простори, а објектот се работи за стамбен простор. Првата точка од дневниот ред беше известување за отсуство од три седници по ред на член на Советот на општина Струмица. Се работеше за советникот Никола Пандев, кој отсуствуваше три седници по ред, и согласно Законот за локална самоуправа мора да се стави на дневен ред. За оправданоста на отсуството на советникот одлучува Советот на општина Струмица со мнозинството од вкупниот број на членови на Советот. Останатите точки се однесуваа за предлог одлука за усвојување на акциски план за локалната стратегија за развој на образованието, акциски план за локална стратегија на општина Струмица за соработка со граѓанскиот сектор, акциски план за локалната стратегија за социјална заштита на граѓаните на општина Струмица и акциски план за локалната стратегија за млади на општина Струмица за периодот од 2015 до 2017 година. Исто така, ќе ја наведам точката 8, односно предлог одлуката за отпис на долг по основ на комунална такса за користење и одржување на јавното осветлување, согласно кој општина Струмица треба да отпише долг по основ на комунална такса за користење и одржување на јавното осветлување од 32 граѓани на општина Струмица, сумата е вкупна 98 478 денари. Тие се пари кои што општина Струмица се откажува, за да може да се реализира одлуката за отпис на долгот, кој што социјалните случаеви не се во можност да ги исплатат.